Во Кривопаланичката градска библиотека беше промовирана стихозбирката «Исплетена детска среќа». Преводило се деца од кумановската авторка и председателка на Сдруженијето на поети Куманово, Божана Перо Трајковска. Делото, кое обработува широк спектар од теми и мотиви од детскиот живот, е добитник на втората награда од Сдруженијето на просветни работници и литературни творци на Република Македонија. Авторката Трајковска пред присутните, меѓу кои бројна беше и детската читателска публика, со посебно задоволство зборуваше за својата инспирација, како и за мотивите кои кај неја ја распламнуваат поетската искра. Јас сум задоволна секој пат кога сум меѓу децата, бидејќи тоа беше мој позив и од се срце творам за нив, а ми се чини и натаму ќе творам, иако повеќе творам за возрастни. Меѓутоа и понатаму ќе настојувам за децата да творам, бидејќи тоа е мојата инспирација за понатамошно творење. Самата збирка од секојдневието, од позитивните и негативните работи. Меѓутоа, секој пат провејува некоја поука која што ќе послужи како на децата, така и на возрастните. Делото го промовираше кумановскиот поет Илен Наумов, кој потенцираше дека авторката е голема личност во сферата на поезијата. Често да се биде промотор на една личност, една голема личност, мала жена, но голема личност во сферата на поезијата, бидејќи таа со својот богат дух и со своето богато искуство донесе вредни дела и подароци за нас. И ние, јас од моје име, од името на луѓето што читат и што ја сакат поезијата, се заблагодарам уште еднаш. Благодарам, Божана. Преку римувани стихови и пораки, поетесата Трајковска се прашува и загатнува, но и одговара и советува. По оваа нејзина книга е илустративна, едукативна и поучна, ќе напише професор доктор Христо Петрески во рецензијата. Божана Перо Трајковска е автор на 18 поетски збирки за возрастни, збирка раскази и сликовница, а во моментов работи на уште една стихозбирка и збирка на српски јазик. Добитник е на бројни домашни и меѓународни признанија за својот плоден труд во литературното творештво. Браво! Почитувани гледачи, добро утро и добре дојдовте во вториот дел на утринското издание на Нов ден. Прилогот што предмалку имавте можност да го проследите беше токму најавата за мојата денешна тема за разговор. Вели вака, да се пишува за деца, сакале ние тоа или не, но мора да се биде повеќе или помалку дете. Додека е детето во нас, до тогаш ние сме млади, пролетни, полетни, радосни и среќни. И покрај бројните и сериозни животни екзистенцијални проблеми и прашања, поетесата Божана Перо Трајковска од Куманово вложи голем напор и создаде ретка и значајна книга со заеднички наслов «Исплетена детска среќа». Чест и задоволство ми е да ви ја представам токму кај мене во студиото. Господја Трајковска, добре ни дојдовте. Добро бе најдов и ви благодарам што сум ваша гостинка. Так. И се надавам и натаму ќе се работуваме. Секако. Темата ќе не биде конкретно, ќе зборуваме за оваа книга, но пред да го започнеме разговорот, односно со прашањата за оваа ваша најнова стихозбирка, би сакала да слушнеме нешто повеќе вака за вас, за да го доловиме на некој начин тоа чувство и на нашата публика. Ајде да започнеме од оние почетоци. Од колку години почнавте да пишувате? Па јас уште да кажам дека во средношколските години. Кај нас, порано во куќите, па и овде, секако во Куманово, во Скопје, се метеа дворови. Нели, девојчињата обично ги метат дворовите и ги слушаат песните од радиото. Јас, слушајќи ги песните, веднаш си составав моји зборови на тие мелодии. И од тука почна моето творење. Инаку интензивно се
Занимавам со поезијата и творењето во од 61-та година, кога отидов на служба во село Арашец. Инаку да ви посочам дека многу читав и по 1000 страници во текот на еден месец. И секој пат имав нешто, некој изблик. Се уште ги помнам тие песни напишани тогаш и ги знам на памет. За љубовта, за животот воопшто. Поинтензивно и секој пат тие песни ги запишував во една тетрадка, како еден вид мозочен сеф на моите инспирации. И немав можност порано да издадам книги, иако има фонд на песни, доволен број на песни, заради тоа што прво кон работата се свртев многу. 20 години покрај предав музичко воспитување, а и после одделенска настава. 20 години водев оркестар со ученици, тројца синови додека ги израснав. Инаку од дамнина во 4 часот станувам наутро. Појадокот и се до 6 часот е готов и во тој вакуум на време јас пишувам. Секој пат ми е пенкалото и тетрадката над главата, кој ќе се случува и во 2 часот наутро и во предзоријето да ми дојдат мисли со кој ќе се создаде една песна или еден текст. И тоа секој пат сум го запишувала и на тој начин сефот на творењето кај мене се множел. Така да до овој период имам напишано над 1500 песни, издадено 7 збирки. Така, тоа е еден голем успех. Да, од кои три беа на сајм на книга во Скопје, од Макавеј, издадени од Макавеј. Понатаму, три се готови за печатење во име на македонствувањето, Животот понекогаш е кучка, Патот до Осамата, они се готови за печатење. Инако ова во име на македонствувањето, во антологија, спремна за печатење, па се надевам на ова 2017 година наредна ќе биде издадена. Така, дали може би се сеќавате на вашата прва песна напишана во тие средношколски денови која доживеа успех тоа време? Секако. Тоа е Да си љубов и таа е актуелна. Секој пат кај одиме низ Македонија, секој пат ја барат да ја кажам покрај другите песни, па и таа ќе ви ја кажам. Да си љубов и најмала да си како игрен врв, љубов да се викаш. Нека те донесе, ако треба, ветрогонот, светлиот топден или пурпурниот залез, само љубов да се викаш. Ако се населиш во мене, ќе те наречам очекувана, неизнудена, милногледа, полнограда, надрочена, неизгубена, само љубов да се викаш. Ќе го најдеме рајот во себе си, ако љубовта со љубов се возврати. Так, тоа е една од првите песни. А инаку, на доста песни имам напишано ода за Толи Зордомис со текст и мелодија. Таа е дадена во училиштето. И исто имам мелодија на Понекогаш. Та, понекогаш овој живот толку весел ми се гледа, што и јат и јарос од мене бегат. Понекогаш толку таги, толку маки в срце ријат, што и дните мои како пранги се чинат. Но секогаш желба жива пламти во градите како бујна грива, како бујен извор речен, животот да биде вечен. Так. Е, сега, дали буквално во се можете да најдете инспирација и да пишувате? Јас сум пасиониран решавач на крстозбори. Некој пот се случува од еден збор во крстозборот да направам песна. И тоа значи некој пот ме инспирира само еден збор. И да напишам дали покус или подолга песна. Така, тоа е тоа. И само еден збор. А инаку се случувало. Цела ноќ да имам да составам песна во текот на сонот. Ја рецитирам со 4 строфи. Тоа ми се случило. 4 строфи јас повторувам. Еден пат, два пати, три пати, пет пати. И викам,
е сега доста е повторам, са бајлики си ја напишам. Меѓутоа, ако не се запише песната, са бајле бе в табула раза. Значи, а песната која ќе ве инспирира, веднаш се запишува, инаку тоа одлетува. Секако. Многумина веќе кои биле и пред вас овде, кај мене го рекле истото. И сега, рековме дека можете да најдете инспирација буквално во се и се што овие ваши стихозбирки и самите наслови кои што ги поменавте се еден аргумент за тоа. Во чест на макетонствувањето би сакала да напоменеме, рековте дека таа книга во моментов се печати. Се печати и ќе ви ја кажам песната. А наградена е со прва награда. Песната, така се вика, и затоа и дадов имена. На крстопотот од битесувањето, од древноста до денес, пред да се изгубиме во времето и просторот, во име на македонствувањето, че кориме по стрмнините со нашата љубов и пожртвуваност, таму каде се гласат црквените звона, тука каде татковиот праки се слуша мајчиниот збор, околу нас каде кавалот пее, зурлите пиштат, националниот килим се ткае. Во фреската на мојот род не се коленичи пред посилниот, туку недвосмислено се бори во зачувување на македонското ткиво. Што сме ние во земјата наша ако не сме во слога збрани? Ако во сршта на постоењето со жубур наверела крв и пожртвуваност не застанеме како вистински бастион во одбрана на се што ни одзима убавината, светлината, слободата. Од дамнина, задоени со родолјубијечо и родословие, во име на свој и на своето, како учители на животот, заедно да ја доживееме родината како најживописна, најмакедонска, најсамостојна и таква да ја оставиме на поколенијата што чекорат по нас. Така, една прекрасна песна. Со патриотски дух да кажеме и како сплотена и точно скроена за овој период, толку како што па, е кај нас. Живеам со времето. Значи, поетот, ако не го пишува, не пишува за своето време, он е промашен. Заради тоа што и времето се менува и ние се менуваме. Не сме исти како пред една година, пред две или пред 10 години. Ние треба да се менуваме, меѓутоа, секој пат треба да идеме во текот со времето, да не не гази тоа, ние да го газиме. Секако. Во тоа е суштината на живеењето. Така. Дали би сакале да напоменете за она рековте дека нема период во денот во кој точно пишувате, туку важен и пресуден е моментот во кој што ви доаѓа инспирацијата. На што сепак најконкретно, најточно, најпрецизно се осврнувате? На кои теми онака со леснотија пишувате? Со леснотија за љубовта. Со леснотија за патриотските песни. Ќе ви кажам уште една. На крстото, од древноста до денес, се цеди крвотокот на мојот род да замириса на смислата за постоењето. Да сум Господ еден ден само, ќе ја напојам со животворни капки земјата моја за да го вратам с дивот, а народот македонски да блесне како звездано поколение што се престорува во вечност. Прости ми земјо, прости ми земјо, ако не сторев доволно отколку што можев, зашто јас сум само една обична мала мравка во овој универзум, што дзида темели од зборови реченици на врвот незин штурецот скитник да го развлече гудалото во симфонија на душите наши, оросени со звездени патики во двигот на постоењето. Морам да забележам и да го потенцирам тоа дека вие скоро сите оние ваши песни кои што сте ги напишале ги знаете и на памет. Доста знам. И секој пат кога имам средба со дружење на литературен план, дали во Друштво на писатели на Куманово, дали во Сојузот на писатели во Република Македонија, секој пат на памет си ја кажувам песни. Вашите песни. Наизуст. Така. Колку време ви е потребно во просек за да напишете една песна? Некој пат малку, некој пат
кога ќе се соберат многу податоци во черепницата, барат месење, премастување, да не личат на ничија друга песна. Сега. А да е само мое. И неколку пати може да се навратам на повеќе пати на една песна, меѓутоа некој пат од самиот почеток излегува тоа и не го менува. Тоа е токму она што е вистинското. Ајде сега, што мислите вака едно ваше лично мислење? Колку младите во Македонија се заинтересирани да пишуваат и да читаат поезија? Па да ви кажам, ќе ги пофалам учениците од гимназијата. Они се толку емотивно богати и толку убави песни пишуваат, просто човек да им се восхитува. Заради тоа што многу ученици и ученицки, кога распишувам, еве, секоја година Друштвото на писатели распишува конкурс за основните и средните училишта. И имаме толку творби, највеќе од гимназијата, секако учествуваат и квалитетни творби има и од економското училиште и од техничкото училиште. Исто така ќе ги пофалам Кочо Рацин, Крсте Мисирков, Брача Милдиновци, кои што со своите творби брикнуваат во однос на квалитетот. И оваа година за прв пат и покри тоа што е од 2009 година распишуваме конкурс, оваа година си дадов за задача да направам еден билтен. Сите ученици што учествува на конкурсот застапени се во овој билтен. Одлично. И се надевам натаму ќе се израдуваат учениците заради тоа што на некои ученици за прв пат нивната творба е застапена во некој... Секако ќе им биде инспирација и нив, да, некој мотив за продолжат. Не сум ги покажала уште на училиштата, бидејќи имав доста ангажирања. И се надевам дека кој ќе ги покажам, ќе бидат заинтересирани. Така, и задоволни. Ајде, кажете ни, што според вас треба да се одржи една квалитетна песна? Една квалитетна песна треба да има избор на квалитетни зборови, кои се вклопени хармонично, звучно, да остават трага кој ќе се прочита песната, да не личи, како што реков, на ниједна друга, да биде само своја, мора да има почеток, содржина, крај, полка. Секој пат во моите песни има некоја полка. Така. Веќе напоменавме и рековме на почетокот, но и за едно мало подсетување. Колку стихозбирки до сега имате издадено? До сега имаме издадено 7 стихозбирки. И тоа 6 за возрастни. Една ова исплетена детска среќа е седмата, единствена е. Меѓутоа, веќе работам на втора збирка. Имам доста песни, меѓутоа треба да ја средам. Инаку имам напишано, учествувано со есеи и раскази на во корени и во повеќе списанија. Мои песни се застапени во Просветен работник, како и методски единици во Просветен работник. Многу интересно беше во Народен театар во Скопје. Имаше здружение на поети и уметници од Република Македонија. Тоа најдраго, 90-те години тоа беше. Сум учествувала и биле печатени песни за годишни времења во Другарче Развигор. Уште 80-те години били издадени. За моето училиште сум Толи Зордомис. Прекрасна поема. Понатаму и раскази. Расказите уште не го видоа својата светлина. Се надевам. А сега сум порастеретена во поглед на семејството. Повеќе имам време и се надевам дека ќе биде. Инаку во план ми е еден роман Дана. Веќе содржината и се ја имам, меѓутоа, треба исцело да му се посветам
за да го напишам, инаку прекрасен ќе биде, мислам. Така. И сега, што би сакала сега да ве прашам, тоа е она да се задржиме малку околу почетоците на оваа стихозбирка. Исплетена детска среќа. Дали и вие најдовте сигурно дека да инспирација во самите дечиња? Која ви беше целта со пишувањето на овие песни и со самото издавање на оваа книга? Што е оно што всушност сакавте да го постигнете? Еве што сакав. Јас сум работела 40 години во образование. И наставниот план и програм сум го знаела наизуст, на памет. И според програмата, ова збирка е извлечена од програмата. Заради тоа што во програмата има за годишни времења, за односот на децата кон семејството, со семејството кон децата, за природата, за користење на наука и техника, нели? Понатаму за дрвото, за исхраната. Значи, оваа збирка има 7 циклуси. И тоа, првиот циклус е Дете на љубавот цвете во родината, животот го плете. За да бидеш здрав, се тркала времето, течат реките. Родино во срцете носам, природата не кани и на крај имам игри по физичко воспитување. Инаку, доста песни ми се и мелодиски обработени. Во Крива Паланка испеав една за авиончето и така натаму. Значи, гласот ме служи перфектно. Сега за сега пеам и класика. И се надевам, инаку, кога сум водела оркестр, секој пат учествували моите ученици на распејано детство. Така. Дали сте имале можеби некогаш можност вашите дела да ги презентирате и надвор од нашата држава? Од нашата држава во Бугарија, во Софија. Исто со две песни настапив. Требаше и оваа година да бидам на 27-ми. Меѓутоа, од моја немарност, требаше со журналисти на Софија да се состанам. Сега сум поканета овој месец во декември. Мислам дека пасошот ми трае до 2019-та, он траел до 2016-та во ноември месец. И која го отвори, и така останав, не отидов. Така. Е сега, вие овде имате во како прилог донесовте исто во студиото една книга, мислам дека ја рековте во почетокот во еден неврзан разговор дека е преведена на словенски јазик. Точно, три песни има преведени на словенечки јазик од Троци сонца. Зошто на словенски? Како дојде до такво нешто? На словенечки. На словенечки. На словенечки, па така во тоа здружение се приклучив и е така, сега да потенцираме малку во здружението. Вие меѓу другото сте и председател на Сојуз на писателски асоцијации. И сега, кои активности таму ги извршувате? Колку често се состанувате? Што организирате? Па, во текот на една година, како 10 градови, што е, од Охрид, Кавадарци, Прилеп, Битола, Скопје, Крушево, Штип, Кочани и Куманово. Значи, тие градови се. И ние, секоја, таков распоред сме направиле, секоја писателска асоциација да има активности различно од другите, да не се поклопуваме. И ние гостуваме, да речеме велешки бранувања, во Кочани, тиквешки цветови. И така, секој си има свој наслов на активности. И значи, во текот на годината, ние гледаме да се состанеме еднаш годишно, кај секоја асоциација, за и они доаѓат. Кај нас, ударно место, кога ги собираме сите поети од Република Македонија, и пошироко, од паранешните југословенски простори, и од Република Бугарија, е
Бдејање на Кокински мугри, кој проект е даден во локална самоуправа и прифатен. Некои се обидуваат да го присвојат, иако беше како записничар, и се буса во гради дека таа го составила, меѓутоа тоа е факт дека она после нас, откако го печативме во интернет кафе, отишла си и го дуплирала. Меѓутоа, ниту печат има, ниту мој подпис, ничо. Значи, како да си го просвоила? И овој пат ја кажувам, дека секој што ќе се каже, не сакам да именувам, секој што ќе се каже, дека е автор на тој проект, се лаже сами од себе. Заради тоа што потекнува од Друштвото на писатели, во кој сум учесник јас и Маријана Варджиска. Други нема. Тоа е проект. Инаку направив проект за Воелем, за Алманах број 3, прифатање, не пуштија 30.000 денари. Во Министерство за култура исто така проект, понатаму до локална самоуправа. Инаку се со проекти учествуваме и на тој начин се наоѓаме себе си и начин како да издаваме нови алманаси. Овој последен алманах, издаден во 2015 година, е награден со ноемвриска награда за 2015 како алманах полијазичен, во кој се застапени 16 јазици, од кои сите јазични подрачја на Република Македонија, како и од сите простори на југословенски простори, од Австрија, Бугарија, Германија, Русија, Шведска, Монголија, Јапонија, Канада, значи на повеќе јазици се, и тоа писатели кои шо, со кои што соработуваме. И се надевам дека тоа е нашиот нашиот став да не застанеме, понатаму да го издаваме. Меѓутоа, да пак да се навратам на Кокински мугри. Оваа година, како и претходните, беше извонредно организиран бдејање на Кокински мугри. Распишавме конкурс за прв пат оваа година. Имавме многу кандидати, имаше наградени доста. Исто планираме да направиме еден билтен. И за наградените. И за наградените, и за учесниците. Ова е интересно. Прво наградени, па пофалени, па учесници. Така се подредени. Значи, секој ќе се најде себе си. Дали е награден, пофален или учесник. Исто така и во овој билтен шоу треба. Кај нас, благодарение на локалната самоуправа, што не поддржува и финансиски, обезбедува, ние на 30 имаме гости што се од подалечните градови. Спијат во интернат. Така, каде ги сместувате? Во интернат. Како го организирате тоа? Во интернат спијат. Таа вечер имаме заедничка вечер и заедничка поетско-музичка вечер. Извонредно дружење. Напливите се различни во сите бои на поезијата. Значи, прекрасно е. И утре дента во 4:45 се поаѓа од Куманово, се оди на Кокино. Во 6:45 изгрева сонцето во маркерот. И сите го доживуваме. Поканет е актер Тихомир Стојановски од Скопје во улога на племенски старешина. Од Панче Пешев Зурли Тапани. И, значи, старешината седи на тој престол. И кога ќе сонцето кој ќе се најде во маркерот, тогаш го осветлува племенскиот старешина, тој што е во улога на племенскиот станува, и он говори за спој на земјата со сонцето, мајката земја со сонцето. И на тој начин, после од како ќе се појави,
настапуваат зурлите и тапани и редослед на поети од гости што се наши. После тоа имаме заеднички појадок и пак поезија. Значи, три пати имаме поезија во тек на еден ден. Во текот на денот. И сега, изворедно е. Рековте дека порано сигурно сте ги имале и оние работни обврски, оние семени обврски, но сепак сте наоѓале време да одвоите и да пишувате. Тоа е за секоја пофалба и за секоја чест. Сега веќе имате малку повишок време, па можете да членувате и во некои друштва и слично. Па видите, јас се давам себе си кога во некоја активност. Секој пат пред време обмислувам како да биде, за да се формира сојузот на писателски асоциации на Република Македонија ми требаше 2 години, скоро 2 години. Зашто? Треба да се поврзате со сите градови, со одговорни личности. Па некои градови нема свои литературни клубови, па јас им пратив и статут, и програма, и финансиска апликација. Се да имаат ориентација, се формира три литературни асоциации, така се формира. Еве сега последен пат пратив во Ресен, и Ресен ќе го приклучиме. Значи, и после се состанавме, секако го формиравме, сега планираме алманах да изадеме на сојузот. Поетски изблици, така ќе се каже, ќе се нарече. Од сите писателски асоциации ќе бидат застапени по 5 поети. 5 до 6 поети. Каков е одзивот? Дали има многу луѓе кои што сакаат да членуваат? Има. Да ви кажам, дали времето не тера или што ли, има прилично квалитетни поети. Ќе кажеме, надвор се од Друштво на писатели на Македонија. Они некако со дигната глава гледаат на другите поети, меѓутоа има многу поквалитетни поети надвор од Друштвото на писатели, отколку што имало самото друштво. Па и ќе кажам дека некои со 20 песни, ако може да биде примен во Друштво на писатели, тоа е абсурд. Значи, и они, нивните критериуми, може би, ајде, ќе го поттикнат младиот. Така, постојат ли некои критериуми по кои што се врши тоа впишување? Па, што знам, чудни се тие критериуми, меѓутоа, од 60 години натаму не примат во Друштво на писатели. А може би, Хемингвеј и овие други пишувале до 80. Е, така. Да. Не треба да има мерило, Кајнев има мерило. Во Друштво на писатели на Македонија има. Овој двосмислени критериуми што не ги подржуваат другите писателски асоциации. Така. Го споменавте Хемингве. Чии дела, освен неговите, предпоставувам, сакате да читате? Па, Хемингвеј, Старецот и морето, тоа е негова, исто од борбите негови. Инако и Шекспир, и Едгар Алан По. Се вртиме и пак сме околу љубовта и патриотизмот. Да. Во секој случај тука некаде. Ајде за оваа исплетена детска среќа. Дали би сакале да не удостоите со тоа да ни прочитате една песна од токму од оваа збирка, ја имате и вие до вас? Ќе почнам со песна. Ајде. Зошто децата ја сакаат земјата, ковината? Авионче бело крило, над облаци ти што леташ, ти се молам да ме земеш, не за родина да ме шеташ. Ти се молам да ме земеш, ни за родина да ме шеташ. И да викнам силно, силно, ој родино моја мила, твојо здив ме гали милно, за растење дава крилја. Твојо здив ме гали милно, за растење дава крилја. И така бе. Имавте можност некаде да ја презентирате вака оваа песна пред некои дечиња? Има. Така. Каква беше реакцијата? Изонедна. И сега ова растете деца мили.
Раснете деца мили, родени со љубов и сили, во градината вие сте цвет, вие сте украс на свет. Расти ми, дете мило, ти си мајчино крило. Штом плетеш од кутниот прак, штом полеташ од кутниот прак, ке посакаш да се вратиш пак. Расни и порасни силен, создавај вредни дела, со ука и дела виден и за други ведри чела. Чекорини животот смело, создавај вредности за тебе, за земјата чесно дело, во среќа да ти минуваат днете. Одлично се надевам дека убаво се разбудија и се расонија нашите гледачи со овие песни. Дали би сакале да оделите уште нешто, да слушнеме? Белиот гулаб. Бел гулаб е пагански ангел на мирот. Одлетај. Истражи го светот. Собери ги ветровите на мирот. Освежи го воздухот со сила и моќ, што се диши во недогледни денонотија. Ово може им на децата детство, на мајките мајчинство, на татковците татковска грижа, на цвекињата да цутат, сите усни радосно да се смеат и сите тажни од радост да се згреат. Бел гулабе, развеј го знамето на љубовта, низ галаксијата наша, во гледалото на животот нека свети миролјубив дух, светлината нека го разбие мракот во најтимните души на страдалниците. Вие имате, си имате доволно години, така да кажеме, за да направите едно ретроспективо на минатите години, кога се навраќате, дали би можеле да се заблагодарите некому за овој успех кој што го имате постигнато? Дали некој кој што би бил потик да продолжите, кој што ја видел таа желба и таа волја за успех кај вас? Јас сум задојена со песни од татко ми. Он порано имаше една книга, стари македонски песни за Крали Марко, за Дете Голомеше, за Иван и приказни. Кој ќе дојдеш од работа, имам и песна во втората збирка, мојот татко Перо. Кој ќе дојдеш од работа, ќе ги расшириш раците на едната рака, брат ми му лежи на другата, јас, и ни рецитира по 25 строфи песни. Рецитира, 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 дури не е, значи, ајде уште, уште. И тоа било, или ќе запее песната «Распукала Шарпланина». Значи, тоа е еден вид потик да се запознам со народното творештво. Така, и да се пробуди она што може би било так, во вас. Уште така, тогаш. И затоа јас кој сум метела двор, ми доаѓала инспирација, значи, да правам стихови на дадена ова е мелодија, меѓутоа порано сама си создавав мелодија. Рековте дека ја имате песната тука некаде во некоја од стихозбирките, а во еден неврзан разговор пред текот на пред почетокот на емисијата ве прашав зошто Перо? Значи Божана Перо Трајковска. Па ќе кажам и други ме прашуваат. Моето име, презиме, средното име асоцира на нешто. Божана нешто Божјо. Од Господа создадено, од Бог создадено. Перо, да се занимавам со перото, со пишувањето. Трајковска, за да трајам. Так. Значи, додека трајам. Е, одлично. Секој збор има своје значење. Так. И сега да ви прочитам за моите бои. Ајде. Моите бои. Се збогатувам со убавините, како реката со своите притоки. На разбојот на животот кајам шаренило од множитни бои. Мислите ми се со боја на добрината. Зборовите се со боја на бисерите. Моите очи се со боја на светлината. Песните ми се со боја на убавината. Насмевот ми е со боја на радоста. Пријателството ми е со боја на искреноста. Чекорите ми се со боја на цврстината. Љубовта ми е со боја на возвратеноста. Желбите ми се со боја на исцелителноста. Домот ми е со боја на среќата. Боите на мојот народ се вткаени во носиите, келимите, во танците ората, во приказните легендите и никој не може да ги избриша. Така. Е сега, имате своје потомство. Дали пробавте на некогаш во некој период од детството па и во оние по возрастните години да им го наметнете и нив
толку мора чувство за љубовта кон пишаниот збор, како што рековте веќе дека татко ви го наметнал вам на некој начин. Едни од близнаците, јас имам поголем син Сашо и Дејан и Драган близнаци, едни од близнаците има потенцијал, меѓутоа ова време не време, како и секој пат што е, нешто си запишува и он во тетрадката, дали ќе наследи или не, тоа не. Тоа барем моја токму за себе. Дали може би некои весници на нивото на нашата држава бараат некогаш да бидете дописник, да кажеме, со некои песни? Па јас сум дописник. Имам многу пати учествувано на во дневник. Понатаму во Нова Македонија. Дописник сум на Пензионер Плюс од наши активности, нели што се. Инаку, секоја година програмата на Друштво на писатели е со 30 до 37 активности во текот на една година. Приоритет даваме прво на проектот. Приоритет даваме на поттикнување на младата популација и другите возрасти да читаат повеќе и да творат. И тоа не успева, сега за сега барем. Понатаму ги чествуваме сите празници во текот на годината во градот и пошироко. Редовни гости сме во Дом за згрижени лица Зафир Сајто. Соработуваме и со другите градови. И на тој начин, значи, ние работиме и се наоѓаме себе. Може ли да одвоите некоја од многобројните награди и дипломи кои што до сега сте ги добиле, која би ви била најдрага? Па најдрага ми е во Кикинда. Тоа е со парична награда, 50 евра во динарска противредност. Во Илинден, од Друштво на писатели Обштина Илинден. И таа е прва награда, исто 3000 денари. Понатаму има награди по 800 денари и по 2000 денари. Меѓутоа, парата не е толку важна. Ќе речеме, добро е наградене, меѓутоа и наградите што веќе се со книги. Еве да речеме во Демир Хисар ме јавија пред 4 дена дека сум наградена, пред 4 дена да се одржи манифестацијата, дека сум наградена со прва награда. И да дојдете во 12 часот, ќе има промовирање. Меѓутоа, јас кога израчунав, во 9 саат да се качам од Скопје, до Битола ќе стасам во 12, до Демир Хисар ќе стасам некаде во 1 часот. Значи, немаше можност никако, или во 5 часот наутро требаше да појдам. Не отидов. И кога после ми ја пратија наградата со 7 книги внатре и трета награда. Не е битно. Важно. Важно е дека е вредновен. Вредното е, тоа е живот и таа си ја знам на памет. Ако сакате ќе ви ја кажам наградена. Ајде да ја слушнеме. Животот е чуден со прозрачни тајни. Завеса од блесок и мрак. Се бориме животот и јас онака пријателски по му велам. Постојано на плеките товари носам. Зошто си ми ти кога во мигот на самата срцето од земне? Издржи, ме вели тој. Обоги снештата во пурпур и зелен мирис со разлистан спокој. На миг гледам во небесниот лазур со блескот на светлина. Ја слушам вревата на срцето моје. Љубов во мене врза. Со мил чекор и ведро чело. Ја зедов среќата во пазувите. Животот на раменици. Тргнавме како Сизиф по стрмнините. Јас го влечам него повеќе тој мене. И со сите тегоби и радости, и со бела светлина, како лек за векот, рака под рака чекориме со животот како пријатели. Е, одлично. Многу сте кажале преку оваа песна. Во секој случај, и она е накрадена. Сметам дека тоа се најчестите размислувања. Каде би можеле да се најдат овие ваши дела, овие ваши книги? Па вие мој дела во Макавеј во Скопје. Три книги. Другите кај мене. Другите кај вас. Да. Значи може да ви се обратат
гледачите, доколку некој е заинтересиран во моментов, дали може би сте, може би достапна на социјалните мрежи или пак? Не, на социјални мрежи ја само службено комуницирам. Не ставам песни, а само службено ве велам. Инаку, оноа што ќе го напишам, го ставам во збирки така. Така, тоа би било так. Тоа. Пред крајот на нашата денешна емисија, тука некаде сме пред крајот, дали би сакале да порачате нешто, дали тоа ќе биде преку песна или со ваши зборови, еве ви давам простор. Па што да порачам? Ќе кажам дека времето на компјутери, на интернет, ги издвоја луѓето да се осмат на мобилните телефони. Ги натераја луѓето да се осамат. Сами со себе да бидат. Замислете, тие отидете, закажете друштво со некого. Отидете и секој го земал телефонот, принта нешто, дали порака или не. Понатаму, ако е дома, се издвојува со компјутерот. И многу малку луѓето ја взимаат книгата како четиво, од кое и од најлошата книга може нешто да се научи. Ајде да ви ја прочитам ова добриот збор, што е исто така во Скопје, кога ја добив оваа награда, кога им ја прочитав, се приближуваат луѓето кон мене, таму што беа присутни. Може ли да се дружиме со вас? Викам, секако дека може и драго ќе ми биде ако имам такви пријатели што сакат да се дружат. Добриот збор. Добриот збор. Добро ќе се чувствуваме ако некој со нежна насмевка ни посака. Добро утро. Добар ден. Добар апетит. Добра ноќ. Добар пат. Добро не дојде. Добра мисла да те краси. Добрина во тебе да не згаси. Добрина во очи да имаш, само добрина од сите да примаш. Добра среќа да те прати, добрина со добро да ти се врати. Со добра насмевка да се смееш и во добро здравје да живееш. Од туѓа добрина добро да те најде и од Бога добро да те снајде. Посакам добро од срце на сите, па и тебе добрината, во добрината да минува дните. Да бараме добрина, да станеме добрина. Живеј за добрината, од добрината, со добрината. Така. Една убава порака за крај. Што би можело друго да кажеме, освен топло да ја препорачаме оваа книга на читателите од најмладата возраст, па и до на постара возраст, нели како едно полезно читиво, што и самите рековте дека е тематиката на оваа книга. Точно, има многу поучни песни, што треба и родителите да си ги да ја препрочитат збирката. Да се навратат и тие на некој начин. И да видат дали грешаваат некаде во воспитувањето. Заради тоа што денеска такво е времето родител да нема многу време за своето дете. Еве што имавме теми на конкурсот. Имавме мобилниот и јас. Извонредно напишање. Напишано. Со кого да ја споделам душата? Толку прекрасни теми имаше, толку прекрасни состави имаше, што и децата на миг вика, колку се среќаваме со моите родители. А тие доаѓаат од работа, јас на скалилата, ќе се бакнеме и чао. Значи, толку е контактот со родителите. Апел еден. Родителите повеќе време да посветуваат на децата, заради тоа што нема да знаат кога пораснале од трката за денарот. Така. Так. Една убава порака, господја Трајковска, ви благодарам што ни бевте гостин. Ви благодарам што ово утро ни ги кажавте сите овие убави зборави и убави пораки. Јас ви благодарам на вас што ме поканивте. И се надевам, тоа ќе ми бе поттик, јас да не застанам, додека можам, секако. И нема а ќе биде поттик и за нашите гледачи,
да продолжат да го прават она што го сакаат, бидејќи тоа е она што не одржува секогаш млади, свежи и секогаш со здрав дух. Имајте убав ден, драги мои, тука го заокружуваме денешното издание на Нов ден. Останете со програмата на К3 телевизија.